That's because I wrote the latest album after two very difficult years. I passed. Večer vas o početok na sedmiot pored Međunarodan festival na džezot go zakruživame festivalski oddel на програмата што организира Општина Прилеп оваа година. Почеток беше со карневалот, потоа фестивалот на народни инструменти, театарскиот фестивал, фестивалот на пивото и ова е последниот фестивал што годинава го организира Општина Прилеп, како што кажав, седмиот поред Меѓународен джез фестивал, кој што го Прилеп 2018, кој што го организира Општина Прилеп за нашите граѓани. Мислам дека досега музиката што се презентираше во претходните 6 години. Оваа година ќе биде седма поред со меѓународно учество. Ќе има музички представници од повеќе држави од Европа, од Германија, Франција, Италија, Србија, Грција и секако од Македонија. Вечерашни уметници што ќе отворат овој фестивал, мислам дека граѓаните ќе уживаат во представата што ќе бидат и музиката што ќе биде представена вечерва и наредните два дена исто така ќе се случува овој джез фестивалот, джез музиката. Мислам дека нашите граѓани ќе докажат дека и на овој фестивал ќе присутуваат во голем број, ќе уживаат во сцената и во музиката што ќе презентираат овие наши представници од државата и од странство. Има джез случување и во другите градови во Македонија, меѓутоа не во толкав степен, затоа што навистина Прилепскиот джез фестивал го собра вниманието на регионот не само со својата квалитетна програма и со својата ненаметливост и оригиналност. Настапиле досега многу познати имиња од светот на джезот и од Европа и од Балканот. Србија, Хрватска, и од Русија сме имале, од Италија, од Франција, од Македонија сите джез уметници. Критиката на публиката и критиката на оние што настапувале ни дава стимул за да го развиваме понатаму. Се разбира како што напредува джез културата и джез музиката во светот, секогаш е и поинвентивна и послободна и по така и ние мислиме да го следиме тој тек. И едни од идните планови се и да влези во европската джез мрежа.